Снегот од утринава присутен во сите општини од истокот. Бела покривка по коловозите нема, а јавното предпријатие Македонија Пат уште пред 3 месеца е подготвено да интервенира во случај на врнежи од снег. Од вчера вечер на терен машини има на патот од Кочани кон Пуниква, граничниот Преминка и Делчево, како и на останати патни правци се до Неготино. Проблеми за сега во одвивањето на сообраќајот нема. Македонија Пат е спремна од 3 ноември минатата година, пошто сме веќе во зимска служба, се интервенира од вчера рано наутро на сите патни правци од Берово до Штип до патот према Неготино. Моментално имаме врнежи од снег, меѓутоа снегот не се задржува на коловозите, а возилата исто така се на терен превентивно да опесочат за да немаме проблеми при одвивањето на сообраќајот. Механизацијата е обновена и повеќе од доволна за да се реагира и да се чисти снегот каде што има потреба. Има доволни количини на сол и ризла, ама проблем се вработените. Според Соневски, недостиг има во сите профили, бидејќи се соочуваат со природен одлив на вработени, а висока е старосната граница. Механизација имаме доволно и повеќе од доволно. Имаме и ново набавена механизација и постара механизација, механизација од трети лица, така да со механизација и со абразивни материјали сме обезбедени доволно. Возил имаме возил имаме повеќе од 40 во камиони, машини имаме повеќе од 15, та материјали секој пункт има сол, секој пункт има ризла во доволни количини, така да немаме никакви проблеми со опременост и организираност. Вработени малку помалку имаме. Имаме природен одлив по основ на пензионирање, некој смртен случај, ни фали сите профили, старосната граница ни е висока, така да се сногиме како знаеме и умееме што се однесува до вработените и до кадарот што ни треба. Денешните врнежи од снег не се ниту изненадувачки, ниту за сега опасност велат од Македонија Пат, но додаваат дека тие се подготвени да реагираат веднаш и на тој начин сообраќајот по патиштата да се одвива непречено.